Добро вечер на сите. Повторно на истото место од лани. Вечерва не сакам да зборувам како политичар. Вечерва зборувам како човек кој што протестира. Бев тука и лани на тој 17 мај, кога протестирав заедно со 70.000 други луѓе. Бев и 60 дена овде со сите оние храбри луѓе кои што издржаа во таа борба против режимот. Се уште сум тука и се уште протестирам. Протестирам веќе 10 години и горд сум поради тоа. Горд сум затоа што протестирам со вас. Сите граѓанки и граѓани, различни, шарени, луѓе кои што до вчера не се познававме, ама граѓанки и граѓани кои што се борат за слобода, кои што се борат за правда, кои што се борат и протестираат за демократија. Некои протестираат и се борат за бесплатно здравство. Некои се борат и протестираат за подобар живот. Сите сме заедно тука, затоа што се бориме за заедничко подобро утре. Во овој 17 мај сакам да се подсетиме на само помалку од 1,5 година од сега. Да се подсетиме каде бевме во јануари 2015 година. Режимот силен, излезен од украдени избори, сите мислат дека е семоќен. Почна процесот на вистината за Македонија. На Македонија и се покажа грдото лице на режимот. Луѓето кои што не веруваат, кои што не мислеа дека се возможни такви злодела, видоа дека се е точно. Денес Никола Груевски веќе не е премиер. Денес Никола Груевски е сам. Денес Никола Груевски е изолиран. Денес Никола Груевски е готов. Ова е борба. Таа трае и уште ќе трае. До финалната победа на граѓаните кои што протестираат. За тоа да се постигне, првите чекори се веднаш да се свика собранието, да продолжи со работа и да се одложат изборите. За оние кои што не слушнаа, 5 члена, мнозинството на Државната изборна комисија попладнево испрати допис до Трајко Велјановски во кој што констатира дека нема услови за регуларни избори. Избори на 5 јуни нема. Вториот чекор, поништување на аболицијата на нелегитимниот Иванов. Веднаш. И тоа ќе дојде. Ќе има правда и ќе има мир. Уставниот суд веднаш да донесе одлука и за иницијативата за оценување на уставноста на специјалното јавно обвинителство. Специјалното јавно обвинителство веднаш да продолжи да работи без никакви притисоци. И тука борбата не завршува. Продолжуваме да се бориме за услови за фер и демократски избори. Продолжуваме да се бориме за прочистување на избирачкиот список. Продолжуваме да се бориме за реформа во медиумскиот сектор. Продолжуваме да се бориме за сите барања на граѓаните кои што протестираат. Борбата ќе заврши само кога сите барања ќе се постигнат. Но едно да ни биде јасно. Финалното решение на кризата се сепак избори. Ама фер и демократски избори. Не онакви какви што имавме до лани. Не смееме да дозволиме уште едни такви избори. Тоа ќе биде најголемата криза во која што Македонија ќе западне. Криминалната банда на Груевски, Мијалков и Ставревски мора да замине. Тоа ќе биде возможно само на едни такви избори. Протестираме заедно, протестира и цела Македонија со нас. Низ многу градови вечерва имаме протести. Но зборуваме за услови, зборуваме за предуслови. Ајде да малце збориме отворено како ќе замине овој режим. Постојат два начина. Едниот е
оној на кој што можевме да го направиме минатиот 17 мај. Немаше жива сила која што можеше да ги спречи тие граѓани да влезат во оваа зграда вани. Таа одлука е многу лесна. Се носи веднаш, ама последиците се многу тешки. Никој не сака, не би требало да има одговорноста за животите на некои луѓе. Никој нема да ги знае со сигурност имињата на надгробните плочи. Ниеден живот не е вреден за Никола Груевски. И затоа мораме да продолжиме да се бориме за фер и демократски избори. Што побрзо, тоа подобро. Нормално, откако ќе се исполнат условите. Ние можеме да протестираме со месеци и со години. Ама на крај, се тоа, врвниот израз на револтот на граѓаните мора да заврши со гласање против Никола Груевски. Следните избори нема да се избори. Следните фери демократски избори ќе бидат референдум. Или си за Груевски, или си за Македонија. А знам, сигурен сум, и вие знаете дека ќе победат граѓаните, ќе победи Македонија и дека животот ќе се врати во Македонија. Ви благодарам.